По неколку години во кочанскиот Дом на култура „Бели мугри“ се играше куклена претстава. Два дена во Кочани гостуваа актерите од Штипскиот театар, кои ја играа претставата „Јан Дибијан“. Токму поради тоа што ваквите претстави се реткост, на сите четири игри салата беше преполна со деца. Реагираа многу добро, значи ја прифатија одлично претставата и мене ми е секогаш многу мило кога во публика има такви дечиња кои искрено се радуваат и ги доживуваат работите и ми претставува задоволство секогаш кога играм. Станува збор за специфична претстава која бара многу емоции. Самата техника не е толку тешка колку што е тешка емоцијата да ја предадеш на куклата и таа да оживи. Затоа што ние како актери сме живи и мрдаме, но потешко е куклата да оживи и да ѝ поверуваат дека е жива. Ова е само почеток на соработката меѓу центрите за култура во Кочани и Штип. Разговаравме дека секоја претстава која што ќе излезе на репертоарот на Народниот театар од Штип, Центарот за култура „Ацо Шопов“, ќе се игра и во Кочани. Но соработката нема да остане само на планот на театарски изведби, туку ќе соработуваме и на голем број други случувања и манифестации. Инаку, Кочанскиот центар за култура веќе го објави повикот за учество за драмскиот аматерски фестивал, кој трае до 11 април.